Почитувани претставници на пишаните, електронските медиуми, денеска сакаме да ви го презентираме нашиот писмен документ за тоа што општинската администрација работеше во изминатите 4 години. Документот се вика „Остварени ветувања“. Внатре е содржана работата на сите сектори поодделно на општинската администрација, како и инфраструктурните објекти кои што се изградени по местни заедници и имаме детална анализа направено за тоа што е сработено во изминатите 4 години по местни заедници, по години, како и во сите делови од областа на спортот, на културата, на образованието, во делот на здравството, во делот на комуналното уредување, инфраструктурата, урбанистичкото планирање, во делот на организацијата на општинската администрација како вистински сервис на граѓаните, во делот на остварувањата што ги има општина Карпош и наградите што ги добивала на државно и ниво, како и надвор од Република Македонија. Овој документ ќе им биде доставен на граѓаните на општина Карпош, за да можат да видат што локалната самоуправа во изминатите 4 години работела и дали работела според она што го барале граѓаните и дали ветувањата кои што биле дадени во 2009 година и се остварени.